Српскиот председател Александар Вучич го одржува завршниот митинг од кампањата Иднината на Србија. По завршувањето на работниот ден, сите негови поддржувачи се собраа пред Српското собрание, а центарот на Белград е парализиран поради масовниот собир. Вистинската бројка на присутни не може да се процени. Дел од српските медиуми јавуваат и дека биле сведоци на изјави од граѓани кои велат дека биле присилени да дојдат на денешниот митинг. Граѓани доаѓаат од сите страни на Србија. Зашто си ти данас овде? Ја да подржим Вучича. Добро, кажи ми како ти, си задоволна како живиш, како е Србија? Да, супер. Супер, стварно. Одакле си? Из Крагојевца. Па дошли смо да подржимо политику нашег председника. Очекуваме да конатно сви схвате да без единства Србија нема ништа. Како ви живите иначе? Па скромно. Па нисмо задоволни, али могло би боље. Србија се подигла из неког пепела, да су кренули, да је све живнуло, да је све лепо процветало, да је то тако лепо и дивно, да се мене много свиђа, мада смо ми странци, ми нисмо из Србије. Аха, или ви живите добро? Ја живим одлично. Ја живим одлично, ништа ми не фали. Србија је најсрећнија земја на свету, што је после толико деценија, можда и векова, добила правог човека на правом месту. Да му људи верују да Србија иде напред. За опозицијата која су протестите 1 од 5 милиони, бара оставка од Вучич, денешната режимска обсада на Белград нема да ги спречи слободните граѓани поодлучно да бараат слободни медиуми, диалог и фер избори. Вучич со денешниот собир сака да и возврати на опозицијата која на минато неделниот собир имаше над 30.000 луѓе. На партискиот состанок пред 2 дена тој ги нарече банда фашистичка и им порача дека Србија не е фонтана на желбите. Сдружената опозиција во Сојузот за Србија како одговор за утре најави митинг на истото место и во истото време.